Невиден, грандиозен, спектакуларен копродукцијски проект сплотен со уметнички флуид, триптих од вечната приказна на Ромео и Јулија, е театарски колаж воден од Народниот театар од Битола во партнерство со театарот од Охрид, македонската опера и балет и театарот Вера Комасажевска од Русија, со кој на 12 јули ќе биде отворено Охридското културно лето. Основата е земена од Шекспир како драма, балетот од Прокофиев и делови од операта Ромео и Јулија на Груно. Така што е една вечна тема која што е провокација за сите медиуми во уметноста, всушност беше моја основна идеја да направиме еден голем проект кој што во себе обединува 150 учесници на сцена, комплетниот оркестар на македонската опера и балет, балетскиот ансамбл, хорот, актерите од Народниот театар од Битола, од театарот Комисаржевска и од театарот од Охрид. И навистина задоволството е големо, бидејќи работиме еден несекојдневен проект, специфичен проект, проект кој што ќе биде запамтен според мене по својата естетска големина. Театарот е влијание преку говор. Овде во овој проект капулети се руси додека монтеки македонци, секој си го зборува своето. За актерот која игра Јулија, таа е мечта на секоја жена за чиста и невина љубов, но не љубов која умира, туку која живее вечно. Играем этот спектакль не толка о любви, мы играем его о каком-то. Ние ја играме оваа представа не само за љубов, туку и за меѓусебно разбирање меѓу луѓето. Мислам дека најсилната работа во концептот на оваа представа е дека актерите говорат на различни јазици. Лично можам да ви кажам дека после три проби јас и мојот партнер Ромео немавме потреба од преведување. Тоа е чудо, затоа што е нормално еден јазик да не се научи за три дена, но е главното чудо кое ќе го пренесеме на публиката. Не знам дали ќе има превод за публиката, но знам дека публиката ќе го почувствува она што сакаме да го пренесеме, бидејќи приказната за Ромео и Јулија ја знаат сите. Но все знаат Ромео и Јулија. Таа од татко кинес и мајка русинка, тој од мешан брак, вели Ромео и Јулија можат да бидат од било кој крај на светот, а љубовта да биде таа. Она што денес недостига, заради која живееме во црно сценарио и рането општество, е недостигот на љубов во луѓето, затоа пати човештвото. Смета дека театарот може да повлијае на овој план само онолку колку може да биде примено другите. Доволно е барем 10% од публиката што ќе не гледа да го почувствува тоа, таа ќе го пренесе понатаму. Исто како што секоја добрина или недостаток на светло и недостаток на топлина е оно што каде што го нема Бог. Кога ќе го почувствуваат луѓето, ќе сватат што на вистина оти тоа ние нас врежено исконски во нас и ние кога го почувствуваме тоа, не можеме да побегнеме од сето тоа. Велам 10% од оние што ќе не гледаат ако успеат тоа да го примат, мислам дека сме го постигнале оно што сакаме да го постигнеме. Целта е таа. Знам дека некои ќе бидат може би противници на тоа, никој нема да сака да се признаат, но длабоко во себе кога ќе преспијат, ќе сватат, и ако ќе им се навратат на стиховите, ќе сватат што сме сакали да кажеме. Несекојдневната форма на овој проект ќе биде голема, сметаат креаторите и велат битолскиот театар е обединувачот на сите овие уметности во едно. Балетан од Берлин, диригент од Индонезија, театри од Македонија и Русија и секако кореограф од Хрватска. Сето ова како целина, квалитетот ќе го достигне пред 3000 селектори и фестивалски директори во античкиот театар во Охрид. Па никада до сада не се радио баш оваква комбинација, каде е све вклучено на свети. Никогаш до сега не сум го работел ова во оваква комбинација, каде се е вклучено сите овие различни медиуми. Но кога повторно размислам за тој простор во античкиот театар, навистина е потребен еден уметнички флуид кој допира до гледачите на поинаков начин. И мислам дека тој спој таа драма, опера, музика е сигурно добитна комбинација. Пред 10 години Битолскиот театар го отвори античкиот театар со Одисеја, година во Охридското културно лето ќе го отворат со Ромео и Јулија, по лондонскиот еден од најголемите успеси на овој театар.